Štovani gosti, počitelji, profesori, studenti i ljubitelji na Bauta slika, dobro večer na svite. I bi blagodaram što se obratno u ovakvom broju. Na viština, kako da kažem, često se otvori jedna bakva izložba, bidejke ova se dela na mladi studenti, na mladi luge, koji što napravile eto, jedni dela koji što saka da ги predstavat na site da ги vidat. И ако се водиме од она реченица која што ќе ја повторам и јас каде што бела дека една слика илјада зборови, тогаш вие кажавте многу. Меѓутоа, не сакам многу да должам, бидејќи сепак ова е ваша представа, ваша иницијатива и најмногу сигурно заслужна за оваа работа е вашата деканка која што навистина мислам дека вложува многу труд во вас и мислам дека треба да го цените тоа. Таа ќе каже нешто повеќе за оваа работа. Мислам дека треба да изблагодариме на сите вас, ама и на деканката. Повелете. Добра вечер на сите присутни. Прво, ми е драго што сум дел од овој момент овдека. Ова, како и многу години наназад, повторно и оваа година имаме традиционална изложба, која секоја година без истенот, односно музеот на град Штип ни го овозможува овој простор за да можат нашите студенти да ги изложуваат своите работи. Во моментов се наоѓаме на еден многу специфичен тип на изложба, каде што студентите од Ликовната академија, студентите од Институтот за архитектура и дизайн и студентите од Технолошко-техничкиот факултет со своите работи, односно под менторство на нивните професори, имаат голем дел од работите да покажат тоа што го градат во тек на една академска година, од различни години се представени работите. Но, како и минатата година и изминатите години, повторно сме подпомогнати со студентите од Музичка академија за делата кои се визуелно представени да ни разбудат и некакви други сетила. Можам само да кажам уште една работа. Дека патот кој сте си го избрале вие студентите е ваше единствен. Ние сме тука за да ви подпомогнеме да го трасирате подобро патот кој сте го избрале. Затоа нема повеќе да должам, сакам само да ги представам студентите од Музичка академија и нивните точки.